Денес во сите основни и средни училишта ширум државата пред почетокот на наставата беа објавени имињата на учениците со денот и часот кога ќе полагаат екстерно тестирање. Кои два предмети ќе ги полагаат, учениците ќе дознаат 3 дена пред тестирањата. Распоредите освен во училиштата беа објавени и од страна на Државниот испитен центар. Осмоделенците поради престојните уписи во средните училишта ќе имаат предност и во полагањето и во добивањето на резултатите. Прашањата за екстерното тестирање беа објавени пред еден месец, а во тој период учениците имаа можност да ги разгледаат и да поднесат забелешка доколку ја имаат во врска со нив. Прифатени се и коригирани 3461 забелешка. 189037 ученици од четврто одделение во основното образование до трета година во средно образование ќе бидат опфатени со екстерното тестирање, како и 18126 наставници во вкупно 680 основни и средни училишта. Тестирањето ќе го следат 638 наблюдувачи, како и 175 администратори.